Почитувани граѓани, почитувани новинари, владата предводена од СДСМ и премиерот Зоран Заев силно се посветени на реализација на мерки и политики што обезбедуваат повеќе пари назад кај граѓаните. Една од клучните мерки е враќањето на дневната евтина тарифа за струја, која беше укината од времето на ВМРО-ДПМНЕ. Точно пред 4 години беше донесена одлука за воведување на дневната евтина тарифа за струја секој работен ден од 14 до 16 часот. Само со оваа мерка, годишно граѓаните заштедуваат околу 16 милиони евра, односно за 4 години заштедени се вкупно 64 милиона евра. Пари кои останале во семејните буџети на граѓаните. Истовремено, владата, предводена од парламентарното мнозинство од СДСМ, оваа година донесува законски измени за намалување на ДДВ за електрична енергија, со што домаќинствата ги заштитивме од ценовни шокови, односно покачување на цената на електричната енергија. Воведувањето на евтина дневна тарифа за струја, укинувањето на радиодифузната такса, проектот Мој ДДВ, како и предлог за проширување на листата на социјално ранливите категории на граѓани кои добиваат социјални пакети за субвенција на енергија, односно струја, се само дел од мерките со кои парите ги враќаме назад кај граѓаните. Повеќе пари во секое семејство, повисок животен стандард, се врвните приоритети од кои не отстапуваме. Како одговорна партија, остануваме посветени на мерките и политиките кои носат повеќе пари кај граѓаните. Продолжуваме со вистинската грижа за сите граѓани. Ви благодарам.